Најпрво, добар ден. После неколкумесечна работа, заеднички ангажман со Градскиот трговски центар во рамки на меморандумот за соработка со UNDP за отпорен град, лоцирано место Градски трговски центар, конечно го ставаме во употреба новиот квалитетен јавен простор на скопјани, простор кој што сум убеден дека полека, полека ќе си го заземе својот место во така наречените скопски приказни, дека тука ќе се раѓаат многу убави спомени за нашите сограѓани. Мојот императив како градоначалник беше на еден од символите на нашиот град, символот на постземјотресно Скопје, символот на модерната Градскиот трговски центар, од архитектот Живко Поповски, да му дадеме една нова додадена вредност, ново место кое што ќе ги привлекува скопјани со цел да го заживееме овој дел од градот од една страна, меѓутоа од друга страна да овозможиме во рамки на проектот кој што го работиме со UNDP, така наречен термален остров, кој што значително ќе ги намали температурите во малиот ринг. Кровот таков каков што е, зрачи повеќе топлина. Јас очекувам и истражувањата кои што ги имаме направено е дека температурата овде на кровот ќе биде помеѓу 16 до 22 степени Целзиусови помала од тоа што вообичаено била. Јас сум среќен што, ете, овој нов квалитет во нашиот град го ставаме денеска на располагање на скопјани, го враќаме зеленилото интензивно, беа споменати бројките од страна на амбасадорката, го враќаме интензивно зеленилото во малиот ринг, онаму каде што преку 70% во лудилото на проектот Скопје 2014 беше исечено. Мојот императив, императивот, верувам, на сите наши сограѓани е здрава животна средина, чист амбиентален воздух. Ете, со ваквите примери, градот како институција нека предначи, меѓутоа спремни сме да поддржиме и други вакви иницијативи, што од други институции, како што е Градскиот трговски центар, што од приватни иницијативи, затоа што немаме алтернатива во борбата за здрава, чиста животна средина. Благодарам.